Четврта година по ред општина Кочани ќе ја спроведе кампањата за прскање против комарците. За таа намена ќе се потрошат близу 1 милион и 340 илјади денари, сума што е нешто повисока од минатогодишната. Парите се обезбедени од локалниот буџет, претходно планирани во програмата за здравствена заштита. Општинската администрација веќе го објави јавниот тендер за избор на фирма што треба да ја изврши услугата, како и да ги набави потребните хемиски средства. И годинава ќе се користи инсектицид и ларвицид, одобрени од Бирото за лекови, а кои се дозволени за третирање против комарци. Од локалната самоуправа планираат акцијата да се реализира според однапред подготвен план, а во координација со соседните општини во регионот заради поголема ефикасност од третманот, но и за намалување на трошоците. Исто како и лани, и годинава се планира освен од земја да има и авионско прскање. Двете третирања ќе се реализираат одделно, односно со прскањето од земја ќе се опфати површина од околу 1200 хектари во централното градско подрачје, во приградските населби и во дел од населените места во општината. Со авионското прскање пак планирано е да биде опфатена површина од 2700 хектари, пред се во градот и низинскиот дел на општината. Јавниот тендер за набавка на услугата и хемиските препарати ќе трае до 26 мај, а за сега сѐ уште не се утврдени дефинитивните рокови кога ќе се реализира третирањето. Најверојатно тоа ќе се договара на заеднички состанок со останатите општини од регионот, но се очекува да биде во приближно ист временски период заради поголема ефикасност. Во план е првиот третман против комарците да се спроведе во првата половина на месец јуни.